Скопје, 17. февруари, 22 часот. Јас сум македонскиот инсајдер. И јас сум македонскиот инсајдер. Вечерва ќе откриеме и разоткриеме. Вечерва ќе погледнеме вистински свидетелства, подкрепени со документи. Го отвораме досието 003. Мафија на квадрат. Откриваме што се крие за димето Зоран Азманов. Стартува првиот македонски инсајдер. За потребите на ова издание на инсајдер контактиравме надлежни институции и поединци на државно и локално ниво, кои се занимаваат со регулирање, контрола и спроведување на градежниот бизнис во Македонија. Од повеќето од нив бевме одбиени. Беше тешко да се обезбедат и други суговорници пред камера да ги опишат своите проблеми со градежните и финансиските потфати кои се тема на оваа емисија. Неофицијално, сите тие имаа многу што да раскажат, но само неколкумина беа решени тоа да го сторат пред објективот на нашата камера. Темата за урбаната мафија во Македонија е присутна во јавноста со децени наназад. Многумина известувале за неа, градежни маркички, дозволи за градба, детални и подетални урбанистички планови, договори во четири очи, со две стегнати раце. Згради никнуваат насекаде, процедурите за нивно градење се долготрајни и компликувани, а низ тие административни лавиринти може да се снајдат само вистинските експерти. Но урбаната мафија не е онаа која што се занимава со цигли и бетон. Тоа се завршните фази на градењето. Пред да се стигне до арматурата, предходат низа правни, административни и финансиски операции, во кои се крија тајните на занаетот, на оние кои ги знаат дупките во законите. Во Македонија не се гради нелегално. Во Македонија постојат доволно закони кои може да ја покријат секоја криминална намера и незиното спроведување во градежниот бизнис. Кога ќе биде завршен објектот, тешко може да се утврди кој се профитирал. А на граѓаните само им останува да плетат приказни за урбаната мафија. Кривични дела кои што се извршуваат од така наречената урбана мафија се кривичното дело измама од член 247, од кривичниот законник бесправно градење од член 244, а од кривичниот законник злоупотреба на службената положба и овластување од член 353 од кривичниот законник, евентуално несовесно работење во службата од член 353В од кривичниот законник, се разбира и други кривични дела. Во која смисла да ги изиграат законите? Ако законот е недоречен, они ќе го изиграат. Значи, ако постои најмала шанса било кој закон да се тумачи на два или на три начини, они ќе искористат најповолната за себе. Меѓутоа, кога сомнежите или доказите за злоупотреби ќе стигнат до медиумите, нивното јавно третирање секогаш подразбирало судир со политичките или градежните мокници. Вам ви треба многу големо познавање, голема стручност за да стигнете до оние аномалии, да речеме, на секој бизнис, затоа што злоупотребите се често камуфлирани со се во рамките на уставот и законот. За еден основен проект да добија одобрение за градба, па минимум 7-8 инстанции треба да помине за да стане тоа одобрение правосилно, почнувајќи од проектантот кој што не би требал да проектира нешто што е несоодветно на тоа што е предвидено со деталниот план, до ревидентот на проектот кој што не би смеал да ревидира позитивно проект кој што не е проектиран соодветно на урбанистичките параметри, до референтите во општина, до началникот на урбанизам во општина кој што не би смеле тоа да го подпишат, и последна инстанца е градоначалникот кој го подпишува. Но за да постапува, како што вели обвинителот Раичев, на обвинителството му е потребна истражителска помош од органите во МВР или финансиската полиција, затоа што во обвинителството често доаѓаат кривични пријави од незадоволни граѓани за постапувањето на некој градоначалник, за некој раководен службеник во единицата на локалната самоуправа или пак
за надлежното ресорно министерство. Се работи за парцијални кривични пријави, кои во најголем дел се неподкрепени или се недоволно подкрепени со докази. За да дојдеме до урбаната мафија и за обвинителството, процесира пред надлежниот суд квалитетни предмети, најнапред ни треба квалитетна предходна постапка. Од страна на МВР или Управата за финансиска полиција да го утврди идентитетот на сторителите, како на службените лица од локалната самоуправа, од ресорните министерства, понатаму инвеститорите, да ги утврди нивните противправни действија, да ги идентификува како сторители на кривични дела и согласно законските прописи да обезбеди законски докази по наредби на обвинителот. Големите градежни инвестиции бараат големи пари. Оние што ги имаат, не мора да се експерти за градење. Некои од нив се експерти со своите финансиски игри и манипулации да ги истиснат партнерите со кои влегле во градење, позовајќи ги своите влијанија во државната и локалните администрации, во владеачките елити и ни судските коридори. Честопати отвораат фирми во странство, некои од кособствениците се сокриени. Мотивите за тоа ги знаат само нивните основачи. А колку им се поголеми зградите, толку им се повишти адвокатите. Колку им се поголеми градежните планови, толку им е поголем апетитот за заработка. Честопати на работа од моралната и законската регулатива. Ова е приказна за еден таков долгогодишен експерт, Зоран Азманов. Непосредно пред објавувањето на емисијата, одговорите од Зоран Азманов ги добивме доцна во раните утрински часови. Неговите одговори беа доставени селективно, а ќе ги проследите во текот на емисијата. Ова се прашањата кои Македонски инсайдер ги достави. Господине Азманов, на пресконференцијата која ја одржавте на 21.1.2019, обвинувате дека собственикот на 1ТВ Бојан Јовановски ви побарал рекет. Во интерес на вистината, дали се уште го тврдите истото и доколку да, ве молиме доставете доказ за истото. Господине Азманов, на 29.1.2016 година добиват известување од адвокатот Омислав Николовски пред да ги почнете градежните активности на стамбената зграда настел на булевар 8 Септември, дека земиштето е предмет на барање за денационализација, кој што се води околу 20 години. Зошто ја почнувате градбата ако сте добили известување? Чувствувате ли одговорност кон фамилијата? Имате ли договор со тогашниот градоначалник Стефчо Јакимовски? Имате ли какви било релации со Јакимовски? Роднински, пријателски, бизнис? Зошто ви се влошија односите со некогашниот бизнис партнер Петар Наумовски? Како Адриан Наупе, првично во собственост на Наумовски, заврши како ваша фирма? Дали чувствувате морална одговорност за смртта на таткото на Наумовски? Како хотелот Фонтана заврши во ваша собственост? Ваши поранешни соработници ве поврзуваат со смртта на Маријан Тушевски. Во какви односи бевте со Тушевски? Бевте ли повикан на распит во полиција како осомничен за убиството на Тушевски? Поради кои причини вие сте единствениот обештетен по пожарот во фабриката Киро Фетак? Каква е вашата инволвираност во случајот Изгрев и како ги коментирате обвинувањата на Миладинови и другите обвинети, дека сте ги изиграли и наместиле да завршат во затвор за овој случај, а вие сте останале чисти? Како го објаснувате поимот лихварство? Дали е ваш стил и дали во практика користите закани кон луѓето со кои имате, како било спор? Господине Азманов, дали се чувствувате за најголем бизнисмен во градежништвото? Следуваат сведоштва на личности кои имале какви било релации со Азманов и се сведоци кои по собствена волја говорат пред камерата на Македонски инсайдер. Зоран Азманов го познавам од 1989 година, кога работеше во фирмата Интекс како референт за текстил. Работеше во секторот на набавки и тоа беа неговите почетоци.
По моји лични сознанија, Зоран Азманов работеше со тие средства во име на Интекс и средствата ги даваше на фирми и поединци кои имаа потреба за средства, за капитал со лихварска висока камата. Почетоците на Зоран Азманов и стварањето на неговиот капитал беа со лихварски позајмици на познати македонски бизнисмени и компании. Лихвар? Лихвар, парите од Интекс ги пласи. Интекс не им платја на фабриките, пошто целиот извоз идеше преку Интекс, а преку него даваа пари со 10% месечна камата. И така ги зема фабриките, Киров, Етак, фабрика во Струмица, фабрика во Берово. Парче. Парче. Законот кажува дека лихварството е казниво според членот 260 од Кривичниот законник, а членот 3 од Законот за банки уредува кој може да врши банкарски активности. Со темата лихварство ќе се занимаваме кога ќе биде објавено досието 008 лихварство и ликвидација. Е лихвар. Зоран не е таков човек. Човекот е многу принципиелен. Даде позајмици. Заре криминал ако бараш она што ти припаѓа. Сите тие што го оговараат му се должници, а криминалот барајте го во должниците. Зар банките кога бараат камати на кредитите се лихвари? Не. Нити банките се лихвари, нити Зоран Азманов е лихвар. Интекс АД Скопје е основана во 1995 година со непаричен влог од 271.382.706 денари. Во тековната состојба во Централниот регистар на Македонија не се наведени собствениците, туку има забелешка дека состојбата со акционерите ја води Централниот депозитар за хартии од вредност. Ова тело одби да не ги открие акционерите. Овластено лице на Интекс е Зоран Азманов. Како членови на надзорниот одбор се наведени Лидија Попјордановска Азманова, Арсо Јаневски и Наташа Азманова, а во управниот одбор членуваат Јасмина Филева, Зоран Азманов и Дијана Филимановска. Настел е основана во 2002 година од страна на фирмите Alpine Engineering Duel Скопје и Eurosvis Кредит од Вадуц Лихтенштајн со вкупен паричен влог од 304.200 денари и непаричен влог од 262.559.100 денари. Alpine Engineering Duel пак е основана од Eurosvis Кредит од Вадуц Лихтенштајн во 2006 година со паричен влог од 320.000 денари. Управител на Alpine Engineering е Зоран Азманов. Eurosvis Кредит во Лихтенштајн е основана во 2005 година од Зоран Азманов и Томас Мартин Јосеф Вилхем од Лихтенштајн. Веднаш по регистрирањето во Лихтенштајн, фирмата доставува документ до Централниот регистар на Македонија, во кој е наведено дека акционерскиот капитал е 50.000 швајцарски франци. Во 2013 година во Лихтенштајнскиот регистар се појавува уште еден скриен акционер. Во земјава на широко се шпекулира дека станува збор за висок поранешен функционер, чии што нелегални заработени пари наводно се вложени во бизнисот на оваа фирма. Двајцата акционери покрај Зоран Азманов сега се веќе поранешни. Дали зад непознатиот основач се крие името на Љупчо Георгиевски? Двајцата акционери покрај Зоран Азманов сега се веќе поранешни. Во актуелната состојба според Лихтенштајнскиот регистар стојат Зоран Азманов, Патрик Хофер и Мустафа Бичер од 2017 година и акционерското друштво АФБ Сервисес со скриено собственишство кое влегло во март 2018. Овластени лица на АФБ Сервисес се Мустафа Бичер и Патрик Хофер. АФБ Сервисес заедно со овластените лица
во друштвото Мустафа Бичер и Патрик Хофер во октомври 2018-та основаат уште една фирма, Star Communication Services. Неговата сладкоречивост и можност да на некој начин се прикаже дека е перфектен човек и дека е човек кој што влева доверба и искреност и честност, не само мене, него верувам дека и голем број на други луѓе ги има измамено и на тој начин слично одеше текот и да кажеме дружбата и наша. Зоран Азманов е човек кој кога седите со него нонстоп ви дава во суперлативи епитети дека вие сте најдобриот бизнисмен или најдобриот човек, дека сте најчесниот човек, значи ве облепува со комплименти дека сте најдобриот човек кој воопшто седи со него во животот. Но тоа е неговата светла страна која е привидна, темната страна е страотна. Ја со тебе би влегол во бизнис, текстилот не ми иде. Дали може да влеземе во бизнис со граѓевина? Викам, ајде, сигурно човеков, јас сум му помогнал, па он да ми помогне и така заеднички да тераме. Оној момент кога се сближивме, за кратко време, увидов дека он во тој момент имаше едно 3-4 големи проблеми. Тие 3-4 големи проблеми во тоа време беше со Џо Петревски, имаше судски спор со Јукан, имаше судски спор со Киро Фетак, фабриката во Кумано, и голем проблем со господинот Маријан Тушевски. Јас не знаев дека еден таков човек може да има толку проблеми навлечени за толку кратко време. После еден од другите проблеми беше кај него горе во канцеларија Маријан Тушевски со двајца. Му влегоа со калашников и со два пиштола. Во тој момент јас се чудам зашто се работи. Неговиот стил и начин беше све на таков начин. Тогаш увидов дека господинот Азманов не бил бизнисмен, него обичен лихвар. Он еден проблем ќе рачисти, друг ќе отвори. И сега по тие судски пресуди кај што ја имам пресудата, све во моја корист, кај што се установи дека хотелот ми го земал за 130 000 долари, дека од 4 згради има профит 4,5 милиона евра. Има преписки кај што он ми вика има 50-50, договорено, 50%. Меѓутоа нема профит и затоа не можеш ти ништо да земеш. И на тој начин ми го зема и хотелот, јас и останав и без хотел, и без бизнис. Проверете документ кога бил тој собственик на тој хотел. Никогаш. Ако го пуштите да изнесува вакви лаги, ваша е одговорноста после ова предупредување и ние ќе ве тужиме. Во продолжение, Георги Миладинов сведочи за врските на Азманов со подземјето. Да погледнеме. Зоран Азманов летото 2006 година, мислам, се криеше во хотел Бисер со неговата фамилија, пошто го бркаја луѓе од подземје. Значи, мојот брат го штитеше. Мислам дека беше неколку месеци живееше во Бисер, затоа што имаше работа со подземје. Не знам точно што имал, но тогаш знам дека пред тоа му се случи дека беше тепан со палка пред неговиот дом, дека во неговата канцеларија влегува луѓе со сумливо педигре, дека му кршеа намештај во неговата канцеларија и потоа знам дека тие луѓе беа убиени. Зошто Зоран Азманов има проблем со подземјето? И што презело МВР? Дали овие конекции се расчистени? Низ полициските досија. Стана еден од поголемите бизнисмени во држава. Ама на рачун на други. На рачун мој, на рачун на Миладинови, на рачун на Еко Шопинг, на рачун на ЕМФ Месарница, на рачун на Мепринг. Со печатницата Гоце Делчев, кај што имаше исто таква една голема измама, кај што човекот почина, исто такви големи муки. И тој голем бизнисмен, господин Зоран, стана бизнисмен, ние сите пропаднавме, а он си остана.
бизнисмен. И денеска се прави како е еден од поголемите бизнисмени во државата. Лесно е да станеш бизнисмен после толку превари. За овие тврдења, Ѓоко Стојковски презема целосна одговорност презентирајќи судска пресуда, која вели е за негова лична сатисфакција. Пресуда во корист на Ѓоко Фонтана, а против Зоран Азманов. Бизнисменот Зоран Азманов бил во директна соработка со криминогени структури, а затоа го поврзуваат со убиството на Маријан Тушевски. Која е коруптивната мрежа на Азманов? Азманов функционира на еден многу специфичен начин. Значи, он кога дава позајмици или кога влегува во должничко-доверителни односи, он влегува во фирмите како собственик и гаранција, значи зема све што е можно од компаниите и работи како во стаклен сад, затворен, без да може системот, значи државниот механизам да го спречи да прави малверзации, значи подмитува луѓе на сите нивоа. Во моите сознанија, значи во тоа време беше председател на Врховен суд Јово Вангеловски, кој му е школски другар. Знам непосредно лично од него дека за да го штити во одредени негови активности, му поклони стан. На 20 мај 2008 година, Јово Вангеловски е избран за судија во Врховниот суд на Република Македонија. За два месеци станува председател на Врховен, се до 17 јули 2012 година. На 13 март 2017 повторно е избран за председател на Врховен, се уште е на должност. Јово Вангеловски беше побаран од имот на Македонски инсайдер, но на телефонските повици не се одзва, а на SMS пораката не добивме никаков одговор. За името Јово Вангеловски се зборува многу, но со него ќе се занимаваме во некоја наредна инсайдерска емисија. Тој не прави договор за камата, бара повисоки, поголем износ на средства од колку што дал. Тоа е неговиот принцип, така е заштита, значи нема доказ дека земал лихварска камата. Топката се крши во оној момент каде што почнува да неговите обруски треба да се исполнуваат према мене. Почетите обруски беа од моја страна, он побара да влезе во фирмата со 50% и на некој начин да се осигура дека неговата инвестиција ќе биде заштитена, на што беше всушност и неговата цел, покасно се покажа дека со тоа планирал и да извршува моментално действија како што ги извршува спротивно на сите наши договори и подпишани писмени и вербални. Се идеше течно, се до оној момент каде што, како што кажав, почна да требаше да испорачува он во врските од договорот, меѓутоа, за жал, тука се покажа вистинското негово лице. Сериозните бизнис релации меѓу Азманов и Миладинови е кога Македонската православна црква бара помош од бизнис заедницата за да не го загуби хотелот Изгрев во Струга. При формирањето на фабриката Миладинов, Азманов им дава позајмица, а како гаранција дека ќе му се вратат парите, Миладинов преминува во речиси целосно собственичство на Зоран Азманов. Тоа е нивната поголема бизнис соработка пред влегувањето во бизнисот со Трубарево. Во Трубарево пак, гаранциите кои ги издействувал за себе пораснуваат на огромни милионски суми. Мојот брат и Лјупчо Николовски Фуфо има еден потфат, деловен во Скопје, да купат акции од земјоделска задруга Трубарево, Гоце Делчев. Братот на Ѓорги Миладинов, Димитар, купува повеќе од 50% од Гоце Делчев Трубарево, но за да ја докупи од акционерот Мите Макоил, потребни му се, според сведоштвата на Ѓорги, околу 400.000 евра. Парите ги имал Зоран Азманов. Азманов после преговори се согласи да им го даде тој износ, но по истата шема да ги има акциите на негово име како гаранција, така да бев ја исто така инволвиран и вовлечен и бев искрено заинтересиран, пошто деловниот потфат беше многу интересен
Земјоделска задруга Гоце Делчев во тоа време покрај сточарство имаше земјоделство, но имаше и атрактивно градежно неизградено земјиште од околу 440.000 квадратни метри во населба Нов аеродром, односно Ново Лисиче. Ѓорги Миладинов влегува во бизнисот, во која Азманов позајмува пари. А како гаранција, додека не му се вратат парите, акциите ги препишува на свое име. Стана партнер во фирмата со договор дека која ќе се исплати, треба да добие, мислам дека на почетокот беше договорено 800.000 евра, зададени многу помалце средства. За Миладинови, не ми се верува дека и они зборале бидејќи тие ме оштетиле за чисти 2,8 милиони евра со Трубарево, а со Изгрев не сме имале никаков спор. Сум им помогнал на него и црквата да го купат со мојата позајмица, ми ги вратил парите и таму немаме никаков спор со мене. Таму они имаат спор со Тутунска банка и ЛХБ банка од Франкфурт. Следува сведоштвото на Димитар Савовски. Адвокат во случајот Изгрев првично добива притвор од 22 декември 2008 година до 21 јануари 2009 година. Малце неправилен изразот Изгрев, затоа што се работи за акционерско друштво Гоце Делчев Трубарев. Како обезбедување на дадениот заем, Азманов бараше акциите од Гоце Делчев да бидат префрлени на негови трговски друштва, негови фирми. Што и се случи. Тој стана акционер доминантен, да кажам, во Гоце Делчев Трубарево. Само од една причина, тоа е ради дадената позајмица. Од кога Азманов влезе во акционерската структура, како што времето течеше, Азманов нонсто бараше повеќе и повеќе пари да излези. Тој се согласи да излези од фирмата за 3 милиони и 100 илјади евра. Се подпиша договор од странските партнери, од наша страна и од Азманов, и беше услов да депонираат 7,5 милиони евра, од кои 3 милиони и 100 илјади евра ќе земе Азманов да излези од фирмата, а 4 милиони и 400 евра средства за трансформација на градежно неизградено земјиште. Јорги Миладинов, преку свој врски, наоѓа инвеститор од Италија, кој е подготвен да исплати доволно пари, за да му се вратат средствата на Азманов и да го насочат бизнисот за себе, без Азманов како бизнис партнер, што пак е предвестие за кривичната пријава и случајот Изгрев. Знам дека покасно се праве обиди браќата да ги вратат парите, меѓутоа тој постојано некако ја подигнуваше цената, бараше повеќе и повеќе. А еден од изговорите беше дека наводно, па и ја не сум давал одобрение како председател на одбор на директори на Гоце Делчев, Трубарево, да ги продаде акциите под одреден износ. Меѓутоа едно време мислам дека се стигна дури до сума од 3 милиона евра, кои тој ги поверуваше за акциите, а вкупниот износ на поземицата по договор беше милион евра, или милион и сто, ако се сеќам се добро. А и тој не го доплати. А Гоце Делчев Трубарево беше интересна фирма, интересно друштво, затоа што имаше право на користење на голема парцела градежно земјиште, над 50 хектари, тоа е појасот околу Ново Лисиче населба, што оди покрај Вардар, сега таму изградена црква, има просториите на Фудбалска федерација на Македонија се таму, тениски игралишта мислам дека има. Од другата страна па веќе се изградени згради, а знам дека една од фирмите кои градеше на тие парцели е и настал на Азманов. Класично за Азманов, повторно, што би рекол народски, се пишманеше, не сакаше да ја спроведе, да го спроведе договореното, на некој многу чуден начин во неговите во неговата глава повторно се створи апетити дека тоа е многу атрактивно земјиште, многу атрактивна фирма и пошто е знаеше ситуацијата со Изгрев, учествуваше, поднесе кривична пријава. Кривична пријава беше поднесена од ДСЗП Гоце Делчев, подпишана од тогашниот
председател на одбор на директори, адвокат Савовски, кој и до ден денес негира дека е подпишал таа кривична пријава. Откако ги превзем акциите, ви кажувам дека се поремети односите, меѓутоа во еден период дојде, тој инсистираше, многу цврсто притискаше да бидат затворени браќата Миладинови. Ја како председател на одборот на директори бев посредник меѓу двете страни, меѓутоа поразна и им се средија односите некако. Како изготвител стои моето име и презиме доле председател на одбор на директори, меѓутоа тоа не е подпишено од мене, не знам кој го подпишал и така е поднесено. Дури не е направен и обид да се фалсификува, мислам дека трето лице е поднесено, може и он сам си го подпишал. Си е подпишал кривичната пријава и така е поднесено. Во таа кривична пријава беа наведени многу невистини. Паралелно со кривичната пријава се водеше ТВ или медиумска хајка против МПЦ дека прави бизнис со бизнисмени, нелегален бизнис со браќата Миладинови. Така да најверојатно во тоа време на тогашната диктатура на власта на Груевски му одговараше да го оттрне вниманието од другите проблеми со кои се соочуваше Македонија. Во тоа време началник на одделот за организиран криминал во МВР беше Чавков, а предметот го работеше Гордана Гешковска. Знам посредно дека Азманов имаше страотни врски во обвинителство и во полиција. Исто паметам дека многу често висок полициски функционер доаѓаше кај него во просториите во Интекс, преку кого Азманов, предпоставувам, меѓутоа и тоа е така, дека Азманов вршеше притисок што побрзо да бидат затворени, притворени, односно да се иницира кривичната пријава да влезе во постапка. Лично мене ми има кажано дека едва и чека да ги затвори браќата Миладина. Факт е дека на дневна основа имаше комуникација со високиот полициски функционер. Оперативниот дел на предметот Изгрев го презема Чавков, кој беше во тоа време начело на организираниот криминал. Митко Чавков своето работно искуство го почнува во МВР. Работел и како инспектор во УБК. Бил и главен инспектор за финансиски криминал во одделот за организиран криминал во МВР, а одреден период работеше и како директор на Бирото за јавна безбедност при МВР. Чавков ја извршуваше и функцијата министер за внатрешни работи на Македонија по оставката на Гордана Јанкуловска во 2015 година. Во јавноста, неговото име се поврзува со неколку контрадикторни случаи, а се смета дека е еден од најодговорните за лошата реакција на МВР за време на упадот во собранието на 27 април 2017 година. Прво предметот беше кај сегашната шефица на обвинителство за гонење на организиран криминал, кај Вилма Русковска. И на крај нормално дојде кај Гордана Гешковска и целиот оперативен дел на притварање, затварање го водеше Гешковска и Чавков како тогашен началник на организиран криминал, на оделот за организиран криминал во МВР. Во тие моменти посредно и непосредно знам дека беше близок до власта. Значи беше близок до структурите на власта, до првите луѓе на власт, беше близок со судската власт исто така, значи негов вечит помошник адвокат Апостолски и одредени суди, претходно спомнав и тогашниот председател на Врховен суд, го спакуваа тој предмет Изгрев и во петок 21 декември 2008 година, кога средствата легнаа од странскиот партнер во комерцијална банка на депозитна сметка 7,5 милиони евра, кога видеа Азманов дека на вистина ќе биде исплатен и трнат од проектот Изгрев, од проектот Трубарево, во понеделникот, како мислам во утринските часови во нашиот дом,
бевме лапсени како сицилијанска мафија, бевме однесени во притвор. И па сега предметот уште 10 години пројдоа, не е завршен, нити ќе се заврши, затоа што не може да се заврши на онаков начин како што беше тогаш замислено, односно да се да има осудителна пресуда. Предметот изгрев и по 10 години се уште активен. За 641 ден поминати во притвор, Миладинови имаат пресуда од Страсбур со датум 24 април 2014 година, каде што се вели дека нивните права биле нарушени, а државата треба да им надомести за претрпената штета. На 16. март 2005 година, кошаркарската легенда Петар Наумовски и бизнисменот Зоран Азманов склучуваат договор со кој што си ги регулираат меѓусебните обврски за заеднички бизнис, во кој треба да изградат 4 колективни стамбени згради. Адриан Наупе, фирмата на Наумовски, е она која ги зближува. Едната фирма беше моја, каде што Адриан Наупе се викаше, го поседуваше имотот, а неговите фирми беа Настел, Петрич од Бугарија и во тој момент мислам дека една друга имаше од дали од Швајцарија, дали од Лихтенштајн, не сум сигурен во. Неговите, да кажеме, инвестирања беа, односно вложувања беа да обезбеди средства, да тие средства бидат на некој начин со одредена камата, да се изградат објекти, да се поделат имотот на крај и да сите се излеземе среќни и весели од тој бизнис дел. Од 2002 до 2005 година веќе ние действието на неговото влегување во фирмата го имавме направено и тоа беше со символична сума од 2500 евра, што значи дека нашите договори требало да бидат исполнети, иначе во спротивно да му дозволам да влезе во фирма која што веќе има многу поголемо, да кажеме, имотно салдо за разлика од сумата за која што влегува, покажува дека било све фер и коректно од тоа. Наумовски вели дека бизнес релациите им биле во добри односи до околу 2010-2011 година и тој ги исполнува своите обврски од договорот, а го обвинува Азманов дека во 2011-та ги зголемува своите апетити. Како? Привлезот во Адриан Наупе. Фирмата функционира со двајца управители. Таткото на Петар, Михајло Наумовски и Арсо Јаневски, управител, поставен од Зоран Азманов. Го обвинува Азманов дека смртта на неговиот татко ја искористил за да му ја земе фирмата. Проблемот каде што и му се остваруваат идните идеи е, за жал, смртта на мојот татко, кој што беше управител од наша страна, и он, да кажеме, на некој начин злобно тоа го искористи, затоа што не ми дозволи да променам и да поставам мој управител, за да можеме оној договор што претходно ги имавме да идеме со двајца управители. И тука започнаа сите негови игри и намештаја. При нарушените бизнис односи, самата Адриан Наупе и Азманов го тужат на Умовски по однос утврдување на ништовност на првично подпишаниот договор, на што пак Наумовски испраќа против тужба. Во судските спорови кои се уште траат, понанешниот најдобар кошаркар во Европа ги обвинува Зоран Азманов и управителот Арсо Јаневски дека низ утврдена шема во која фирмите на Азманов ги тужи и ги става под стечај, фирмите на Наумовски успеваат да му ја земат фирмата Адриан Наупе. Управителот работи по негови наредби и негови желби и дури во дадени моменти има и тука злопотреба на службената должност, односно кривични постапки кои што нормално ќе следат во иднина. Он едноставно кажа дека ја работам по налог на Зоран Азманов и ја не можам да давам свој мислење. Навраќајќи се наназад, вели во ниту еден момент не помислил дека ќе биде измамен и дека ќе заврши без неговата фирма, како и стечај на своите фирми, иницирани од Зоран Азманов. Со Петар Наумовски имаме една фирма, Адриан Наупе ДОО, каде Настел поседува 10%,
Eurosvис Кредит АГ 40% и неговата Адриан 1 поседува 40% и Наупе АГ од Лихтенштајн, која е во стечај од 2003 и е ликвидирана во 2010. Од заедничката фирма, неговиот татко по негов налог испумпал во неговите фирми 1,5 милиони евра со камата, по пресуди должи преку 2,5 милиони, односно неговите фирми должат на заедничката фирма во моментов околу 2,5 милиони евра. На тој начин јас како индиректен содружник со 50% удели сум оштетен за половина од вкупниот долг кој го имаат неговите фирми, кои сите се отидени во стечај и има стечајни постапки. Имам десетици пресуди за ништовни договори што ги правеле тој и неговиот татко, кој бил еден од директорите во заедничката фирма. За жал татко му, иако беше добар и чесен човек, премногу го слушаше синот, како и секој родител, и направил многу грешки и даночни затајувања. Адриан Наупе има 5 многу јаки кривични пријави за даночно затајување, врз основа на записници од УЈП, за перење на пари, за пљачка на државно и многу други кривични дела. Заре можете да поверувате дека можело така да му ја земам фирмата во минатите 11 години, додека тие беа пали гаси во државата и во судството? Единствено што успеа е да ги развлекуваат споровите и на тој начин да му овозможат да ги извади парите и имотот од фирмите кои му одеа во стечај една по друга, тужбите на заедничката фирма Адриан Наупе, која и ден денес е заедничка фирма. Не можејќи да ми украдат 4 милиони евра со тужби без никаков основ, сега се обидува преку вашиот медиум да кажува лаги и клевети без никаква основа. Едно од муабетите беше исто и со Киров Фетак фабрика. Дента ја осигура, за 4 дена ја запалија, за 15 дена губија чуварот. А губија чуварот, исто сум го слушал од Азмаров, дека ќе ве уништам, дека ќе ве снема, јас заради вас не можам да работам во таа фабрика. Сето тоа го знам, пошто сме биле многу близки во тоа време. Скопски бизнисмен и Кумановка со сомнителна смена влегуваат во фабриката Киров Етак. Вакви се написите по влегувањето на Азманов во Кумановската фабрика на 25 јануари 2001 година. Во Кјуби била извадена осигурителна полиса на 23.862.780 денари на 6 месеци. Само еден ден подоцна во фабриката избумнал пожар кој зафатил 3 погони. Според информациите кои тогаш беа пласирани, изгореле готови конфекцијски производи и машини на приватното предпријатие Еуротекс Зоран од Скопје во вредност од 2 милиона тогашни германски марки. Изгорел погон за чорапи, изнемен од еден турски бизнисмен и дел од магазинскиот простор, закупен од неколку кумановски фирми. Ноќта кога се случил пожарот, само еден чувар бил на работа, Љубисав Кузмановски. Неговата смрт до денеска е неразјаснета. Он си беше дома, два вечера дома беше. Два вечера, да, дома да си беше, тој вечер и утре вечер да иде на работа. Тој вечер да не иде на работа. Они му врти во тварне, даде машина, врти му около 3 саат, вечер си третја смена. По пожарот, Кузмановски бил телефонски повикан во полициска станица, а според неговата сопруга, но и според документите до кои дојдовме, таму бил држен 2 дена и брутално измачуван од страна на инспекторот Зоран Алексовски. Кога да го совлечеме, он му тепа на главу, тепа на грб цел. Кога го совлечеме, повдека, кога тема наболе, све беше мон. Све крв, тој тепа ново. И после он збореше помалку, кажу вами како се живувала с него, како го да се молили со спринтове, со гуме, с книге. Што ги имало руку, докада го убедив да каже, он го запалил фабрику и да рече да го тепа. И кривца да не. Само знам дека Зоран Алексовски га е многу тепал. Пошто од него се потекни, он знае тие кои се биле со него. Претрпената тортура, Кузмановски решил да си ја бара правдата. Го пријавил инспекторот во полиција и се пожалил до Народниот правобранител. Инсайдер стигна до изјавата која Кузмановски ја дал во полициска станица. За време на моето задржување во УВР Куманово, од надлежните инспектори се инсистираше врз мене да се само обвинувам, наведувајќи дека наводно сум спиел во времето кога се случил пожарот, што јас категорично го одбивав,
бидејќи тоа не беше вистина. Јас ја кажував вистината пред надлежните инспектори, дека уредно сум ја вршал стражарската должност. А си сите овие наводи, предлагав да бидат испрашани и други лица кои биле присутни наведената ноќ. На 1.2.2001 година ме нападна физички инспекторот Зоран Алексовски до несвест, а по отрезнувањето тој продолжи физички да ме малтретира за да дадам само обвинувачки изјави. Кузмановски приложил бројни лекарски извештаи, уверенија, специјалистички и болнички упат. Констатирани се повреди на главата, потрес на мозокот, повреди на телото, видливи хематоми на вратот, контузија на лопатката, хематоми во прачкаста форма, во големина на дланка, сличен подлив на левата надколеница, хематом на задната страна од ногата, на долна третина, хематоми по грбот со должина 10 до 15 сантиметри и ширина од 5 сантиметри. Хематом на лева надлактица, широк 10 сантиметри, долг 15, тапа повреда на двете колена. Ова се само дел од повредите кои ги констатирале докторите во неколку здравствени установи. Македонски инсайдер дојде и до дописот кој народниот правобранител Бранко Наумовски го испратил до Кузмановски по неговата представка, во кое е наведено дека обвинителството води истрага против инспекторот Алексовски. Правобранител поднесе барање за покренување постапка заради утврдување кривична одговорност до основното јавно обвинителство Куманова. Во врска со истото, Ојо Куманово го извести народниот правобранител дека против лицето Зоран Алексовски било поднесено барање за спроведување истрага поради постоење на основано сомнение за сторено кривично дело тортура по член 142 од Кривичен законник, при што вие се јавувате како оштетено лице. Некое време, истрагата била прекината и семејството Кузмановски никогаш не ја видело правдата. До Скопје добимо ги. Добимо ги преко Скопје, после он па едног адвоката, другог, третиот адвоката. Денес ке на судење еден, друго судење после една неделю две другога. 3-4 адвоката и се стои се заврши едно 7-8 пути искачама на суд. И рече, ништо, рече, идете си дома, више не ве викамо, завршено е судење. Готово, подземава ги адвокати. Кратко по преземањето правни дејствија, Љубисав Кузмановски е најден мртов на нива под превртен трактор. Не сам видела, што знам с кога е бил тоа. Не знам кој може, едни викав, подплатени мало од град, може за дошти да се го утепале. Ама ја не сам видела тој, грбото да збор. Ја донесева га мртво. Како е утепан, што е утепан, не може. Семејството Кузмановски смета дека целиот случај е наместен, а освен инспекторите, во случајот учествувале и против пожарната бригада, како и колегите на Љубисав, бидејќи кога тој се обидел да го гаси пожарот со хидрантите, сватил дека водата била целосно исклучена. Викале пожарно, Куманово пожарно не дојде, од тиров, од тирчик извадиле тие, оној повзрачале црева, да боли, нема вода, он викал помош на стражари. Викал помош нема, вика нема вода, ајде ке дојде пожарно Куманово. Нема, од Скопје викале пожарно, побор го дошло. Све е тој договорено да не дојде ни пожарно на време, да не дојде ни ништо, да не дојде ни увие, да не може да помогне во чик. Значи тој све е договорено да не се помогне да изгори фабрика и да се најде кривац. Според информациите на инсайдер, Алексовски помина без никаква одговорност и тој се уште е вработен во МВР. Од Министерството побаравме одговор на која позиција во моментов работи посочениот инспектор Зоран Алексовски, но одговор не добивме. Најголемиот објект на настел, станбената зграда на булеварот 8 септември, или како што револтираните на Азманов ја нарекуваат, чудовиштето од градба, лежи на туѓо земјиште, кое законски пак му припаѓа на Азманов. Како? Мирјана Нацевска и нејзината фамилија водат битка со државата со години, за да докаже дека на тоа земјиште некогаш се простирале бавчите на нејзиниот дедо. Не се работи не за парите, колку што се работи за аманет во македонскиот јазик. На дедо ми земја најкратко, му ја експроприираат,
му после негова жалба му бараат, му даваат надокнада, не ја зима надокнадата, му остава аманет на татко ми, кога и да е, како и да е, врати ми ја, јас со таа земја ги ранев децата. Главниот проблем на Нацевска е Комисијата за денационализација во Министерството за финансии при Општина Карпош. Ги известува сите министри за финансии како што се менуваат. Постојано ја известувала тогашната председателка на комисијата Марина Стаматовска, како и тогашниот градоначалник на Општина Карпош Стефчо Јакимовски. Сите си ја префрлаа топката. Секогаш е таа игранката. Судот ќе пресуди и ќе ја наложи на комисијата да постапи така, комисијата не постапува така. Комисијата повторно наоѓа ручка некоја, за да не врати, и ние мораме тоа да го обжалиме и пак одиме на суд. Ете, тоа е игранката. Тоа е усталена шанс, мислам, тоа не е само со нас. Во меѓувреме, како собственик побарувач на земиштето се јавува нов идентитет, Јованчо Гавриловски, кој за официјални извршители е фиктивен лик и во граѓански спор го губи случајот. Гавриловски бил иницијалната каписла за можна спрега меѓу Комисијата за денационализација со Општината под водство на Јакимовски. Во битка за земиштето, известувања и барања, Нацевска поднесува до Министерството за финансии, до тогашниот градоначалник и Општина Карпош, до Управен совет, председателот на Судски совет, Министерството за транспорт и врски, Нотарската комора, Судскиот совет, но законот и дозволува на Општината да го продаде земиштето. Испратила известувања и до Настел и Зорана Зманов, дека тоа земиште е предмет на денационализација, но Настел добива одобрение за градба од Јакимовски. Формално е купена за 750.000 евра, меѓутоа сите сте свесни дека таква локација за 750.000 евра не може да се добие. На 4.4.2018 година, кога зградата Настел е веќе изградена, Нацевска добива решение од Комисијата за денационализација дека земиштето е нивно и решава државата минимално да ги надомести. За цело ова време, Нацевска поднесува и кривични пријави против Јакимовски, Стаматовска, поранешната судијка во Скопска двојка, Елисавета Димитрова, како и фирмата Настел. Но со решение од Основното јавно обвинителство, таа кривична пријава и се одбива. Онаа приказка на Азманов, дека не знаел, он најрегуларно и најпоштено си платил комунали во Општина Карпош, не држи. Ќе ги занемариме сите предходни, месец дена пред да направат договор, добили известување. Сите. И сите институции. Ниједна институција писмено не враќа поврат. Никој. За тоа што го бараме. Воопшто немам никаква вина на совест. Таква вина на совест треба да има нивниот адвокат кој ги лажел луѓето 20 години, како што пишувате во вашите прашања. Па ако еден адвокат за 20 години не им ги остварил правата, тој ги лажел и им земал пари толку години и ги оставил луѓето без ништо. Само трошоци плаќале и за времената мерка. Плюс, за ваша информација, Настел платил 19% за едната локација и 23% за другата локација во кој влегува и земиштето што е дооформена од државата. Значи, Настел си платил дебело и за таа земја, а они ако некогаш добијат денационализација, нека си бараат од собствениците на земјата кои ни ја продале, бидејќи на нив сме платиле полна цена од 23% од се што е изградено, значи и за дооформената земја. Во меѓувреме, Азманов од 2016 до сега ја изградува таа зградата, тоа чудовиштето монструозно таму што рачунам, сметам, бидејќи работам секогаш преку институциите на државата. Биле исправни или не биле исправни, сепак, тоа се моји институции на моја држава. Сметам дека еднаш правосудството ќе се оправи и дека ќе донесат праведна одлука. На крајот му станува Страсбург. Според сознанијата на Македонски инсайдер, зградата Настел на булевар 8 Септември има одобрение за градба без притоа да биде извршен технички прием на градбата кој го врши надзорен инженер, согласно Законот за градење. Во таа зграда веќе има вселени луѓе, кои што исто така немаат имотен лист. Кога тие што му платиле на Азманов, ќе можат легално да спијат во купените квадрати? Поранешниот градоначалник на Општина Карпош, Стефчо Јакимовски, одби да одговори на нашите барања за интервју, додека актуелниот градоначалник Стефан Богоев одби јавно да говори за овој случај пред камерата на Македонски инсайдер.
Што научивме од овој случај? Во македонското градежништво се вртат големи пари. Заработката е значителна. Такви се и апетитите на сите кои учествуваат во пресекот на квадратите со парите. Зоран Азманов долги години, секогаш одново, знае да пронајде партнери кои се подготвени да бидат преведени жедни преку вода во амбицијата да заработат што повеќе. Околу нив плете внимателна финансиска и правна мрежа, за во еден момент своите доверливи партнери да ги пушти низ вода и да им ги преземе и фирмите и парите. Кај него моралните стандарди се секогаш растегливи и секогаш во негова корист. На негова страна се општинските градоначалници од сите власти, суди и обвинители во сите режими. Азманов е секогаш во право. Вистински градежно-финансиски предатор. Денеска ве свикав по повод еден немил настан. Ова што го гледав, заедно со сите автентични материјали и докази, кои што не беа емитувани, ги предаваме на органите на прогон, затоа што тоа е наша граѓанска должност. Македонскиот инсайдер ја става ефикасноста на сите институции на тест.